Почната е веќе постапка, процедура за раскинување на договорот со концесионерот за спортската сала, како се викаше? Македонија. Таа ќе биде, договорот ќе биде раскинат, ќе биде салата преземена од Министерството за спорт, ќе биде реконструирана делумно. Разговараме со една компанија локална која што е заинтересирана да ја стопанисува, да вложи дел во таа сала и да биде предадена, да се користи, да биде отворена. Моите размислувања се секогаш јавниот интерес да биде заштитен, тоа е да салата до 13, 14 часот биде достапна за сите оние кои што сакаат да ја креираат бесплатно, да биде достапна за сите училишта и дечиња кои што ќе сакаат да ја користат, а потоа после 15 часот да биде ставена на користење на концесионерот, затоа што мислиме дека секој еден кој што ќе се грижи за таа сала треба да има и општествена одговорност и меѓутоа и да има и свој некој си финансиски бенефит, што е многу логично и многу нормално. Меѓутоа, за мене е многу важно дека јавниот интерес ќе биде заштитен, а тоа е дека сите дечиња до 15 часот и училиштата ќе може да ја користат. Имаме ли рокови во однос на тоа? Па, рокови не зависи од мене, не е тоа нешто што се случува преку ноќ. Меѓутоа, кога е веќе почната процедурата, мислам дека за многу брзо време ќе ја завршиме. Мислам дека е прашање на месеци и во почетокот на следната година ја очекувам, затоа што не зависи све до мене, тоа е и до државно правобранителство, нешто кај што ја не можам да влијам.